Во сервисот за поправка дизел техник во Сингелик за време на поплавата се наоѓаа на 20 возила од типот Мерцедес. На снимките еден ден по поплавата може да се видат голем број на возила во близина на сервисот, но и подалеку од таму. Сите возила биле паркирани кај зидот, ниту возилата кои биле внатре во сервисот не успеале да ги спасат. Според собственикот, штетата на оштетените возила е во вредност од околу 240.000 евра. Собственикот Хиснија Деми се жали дека никој не дошол да ги посети и да ги евиден и процени штетите. Вкупно се 26 возила од марката Мерцедес и штетата се проценува на околу 236.000 евра. Другите материјални штети, како што се автоделови, работен елат за сервисирање, компјутери, диагностика, сите ги однесе поплавата. Според нашите проценки, штетите се некаде над 4.000 евра. Адеми вели дека компанијата осигурана од поплави, пожари и земјотреси, но од осигурателната компанија му рекле дека поплавите не се покриени со полицата за осигурување. Како што може да се види зад мене, штетите не може да се опишат. Објектот беше осигуран против пожар, вода, поплави, но од осигурителната компанија рекоа дека полицата не ги опфаќа овие природни катастрофи. Ние имаме огромни штети. Од документацијата што ни ја покажа Адеми, не сметајќи ја штетата во објектот, нивниот сервис претрпел штета од околу 355.000 евра. Од компанијата стравуваат дека штетите ќе им се надоместат во целост.